Слободан Ненчевски, во 5 членови на Хрван. Имам две прашања за вас, ако може. Прво, јас имам намера да купам таму едно земјиште, за да направам град, само што да се добијат сите документи, сите дозволи, ќе има потреба многу време. Значи, не може да стигнам да поднесам, затоа што е многу кратко време. Дали може, наредна година ќе има нешто слично, за да се може да се одвои опремата, да поднесе пари сега за опрема, а наредна година за градба? Доградба, бе. Вие имате бизнис сега, да, пилана? Има, постоечки. Постоечки. Сега може да аплицирате вие за опрема. Добро. За опрема може да аплицирате, а другата година може со другиот за доградба, надградба. Добро. Може да се раздвојат тие две работи. А, може, значи, постои. Може и градба, опрема, може само опрема. Меѓутоа, во однос на тоа, вие прашавте, не ви е регулиран имотот, така? Не, дека се за градба. Одобрение за градба. Одобрение, треба многу време да се помине. Одобрение за градба не мора да доставите со првично доставување на документи. Добро. Има можност да се достават сите документи без одобрение за градење. Меѓутоа, постапката да ви е започната пред општина и одобрението да го доставите до потпишување на договор, а најкасно една година по доставување на апликацијата во платежна агенција. Меѓутоа, ако случајно агенција ви донесе решение после 3-4 месеци, бара да дојдете да го потпишете, бидејќи во решението ви кажува 30 дена по добивање на решението имате обврска да го потпишете договорот. Вие треба да појдете во агенција да го доставите тоа одобрение за градење. Бидејќи не може да ви дозволи договор без одобрение за градење, на диво градење.